Денес сите ние користиме паметни телефони. Ги употребуваме за комуникација со нашите најмили, за комуникација на социјалните мрежи, за гледање на видеозаписи, креирање на фотографии, креирање на видеозаписи. Но, од каде започне се? Сите мислат дека првиот паметен телефон е iPhone-от. Но не е така. Се започна со IBM Simon. IBM Simon е првиот паметен телефон, кој што е пуштен во продажба во 1994 година. Овој паметен телефон овозможувал пишување на факсови и испраќање на факсови, пишување, добивање и испраќање на имејл. Овозможувал креирање на повици, бил продаден со 50.000 парчиња, неговата цена била 899 долари. Кои се неговите спецификации? Имал форма на тула. Неговите димензии се 8, 2,5, 1,5 инч. Имал 7,5 волти батерија. Неговиот екран е 4,5 на 1,4 инчи и е монохроматски. Тежел 510 грама и користел оперативен систем DataLight ROM-DOS. За инпут користел микрофон и екран на допир. Овој телефон ги имал следните апликации. Notepad, часовник, именик и така натам. Во 1995 година прекинали со производство и со продажба на овој телефон.